Вработените во судовите разочарени бидејќи мартовската плата ја добија на последниот ден пред Велигденските празници и без додатоците од 10%, што им ги вети председателот на судскиот совет Зоран Караджовски, велат од синдикатот. Според председателот на УПО Спеце Груевски, со неисплаќањето на додатоците за март, Караджовски повторпат ја казнува судската служба. Сметам дека одговорноста лежи во судскиот бучки совет, односно кај председателот Караджовски, кој можам да речем слободно си поигрува со луѓето во правосудството, посебно со судската служба, и на некој начин со овие екзибиции што ги направи, има зголемување, нема зголемување, повторпат ја казнува судската служба. Судиите и судската администрација додатоците на плата за март ги добијат наредниот месец, уверува првиот човек на судскиот совет Караджовски. Во телефонски разговор за телевизија 24 вели дека додатоците не се исплатени поради технички проблеми со Министерството за финансии, а за наредните месеци Караджовски појаснува дека ќе се анализира можноста за исплата на додатоците. Сите суди и судски службеници на своите сметки веќе имаат добиено платата. Обезбедени се средствата за исплата на додатоци на плата во висина од 10%, но за овој месец исплатата се одложува. Се надевам дека за следниот месец сите пречки ќе бидат отстранети и дека судиите ќе ги добијат ветените 10%. Председателот на УПАС додава дека вработените во судовите можат да тужат зашто за вработените се одобрени додатоци за март, а не за април. Груевски алармираше Караджовски да престане за, како што рече, неодговорното однесување.